Интервју со најконтроверзниот политичар на Балканот. Ja vam izlazim iz emisije, želim vam svako dobro. Ja odlazim iz emisije, a vi nastavite. Pa dobro, recite, evo. Ma nemojte me maltretirati više. Личите на Шешел од младите денови без национализам. Zatekli ste me s vašim pitanjem. За некаде 200 пати повеќе е зголемена трговијата на хероин и производството на хероин во Афганистан по доаѓањето на Американците. Najveću štetu od proizvodnje opijuma, odnosno heroina u Afganistanu, nema Amerika, nema Europa, nego Rusija. U Rusiji imate valjda 2 milijuna ovisnika o heroinu. Дел од овие британски активности, не само кон Македонија, туку кон целиот Балкан, се реализираат од седиштето на Ми-6 во Загреб. Američka ambasada u Zagrebu je špijunsko leglo. Што ќе биде со НАТО и со Европската Унија? Ono što se ja samo pitam je koja je iduća zemlja na udaru američkih bombi. Во Центар, недела, околу 19 часот и 30 минути.